Велосипедизмот во градов, но и во земјава станува се поатрактивен. Покрај со рекреативно возење се повеќе млади се одлучуваат и за професионално занимавање со овој спорт. Велосипедската федерација на Македонија и Агенцијата за млади и спорт работат токму на проект за актуализирање на велосипедизмот, а за таа намена Европската велосипедска федерација веќе донираше 30 надпреварувачки велосипеди. Добивме можност да презентираме еден развоен проект на група на велосипедисти под 15 години, која е целта наша да створиме еден квантитет преку кој би дошле до квалитет, да го популаризираме велосипедизмот на ниво на цела држава, на нивото на целата држава и да што повеќе млади луѓе поттикнеме да се бават со овој спорт, ако не такмичарски, барем рекреативно. Мислам дека успеваме, трендот е на наша страна, сите сте сведоци дека е многу актуелен велосипедизмот во последно време. Би напоменал дека во Велес постои традиција, еве да ве потсетам, 1928 година е формиран првиот велосипедски клуб во Велес. Долги години во Велес имало добри репрезентативци, вели Ванчевски, а добар потенцијал има и сега. Најдобри велосипедисти се Кристијан Николов и Драган Цветков. Во некој период во изминатите години го имавме Костадин Петров. Имаме плејада, десетици млади велосипедисти на возраст од под 14 до 9 до 8 години имаме велосипедисти во клубот и верувам дека иднината е загарантирана затоа што се тоа велосипедисти кои се малте нешколувани, знаат да возат велосипед, не е само вртење на педали. Сите активности на Агенцијата за млади и спорт се насочени кон поттикнување на младата популација што повеќе да спортува и забележува значителни резултати. Напорите велат ќе продолжат и во иднина, а акцентот ќе биде ставен на училишниот спорт. Практично и нашите проекти кои што ги реализираме, а се во насока на развивање на училишниот спорт, во кој што секако свое место зазема и велосипедизмот, се во насока веќе во следните 3 години, поаѓајќи од стратегијата и акциониот план кој што го донесе владата на Република Македонија, Агенцијата за млади и спорт, од сегашното ниво на вклученост на ученици во спортски активности кои што се движи од 12 до 15%, веќе во следните 2, односно 3 учебни години да го зголемиме на 36%, што секако ќе представува од општ интерес и бенефит за сите, бидејќи знаете спортот е општествена активност која што ги учи пред се децата на спортски здрави навики на живот, ги одвлекува од сите пороци на денешното модерно живење, но истовремено се грижи и за нивниот правилен психофизички развој. Од локалната самоуправа се исто така заинтересирани за актуализирање, како на велосипедизмот, така и на останатите спортски активности. Па во таа насока велат се разгледуваат сите можности за подобрување на условите за спортување во градот.